Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Бидејќи е познат по своите хидроцентрали за производство на струја, го повикуваме Христијан Мицковски струјата да им ја даде бесплатно на граѓаните. На што личи тоа? Мицковски наутро да лаже на пресконференции, а навечер да брои пари од високите фактури за струја од неговите хидроцентрали. Христијан Мицковски е основач и сопственик на фирмата Енерготек, со која влегува во конзорциум Минка Енерготек. Во 2015 година од владата на Груевски добива 33.000 метри квадратни државно земјиште и гради хидроцентрали. Еве ги документите кои го потврдуваат тоа. Добар ден, ќе ја биде ли работата? А? Мицковски, токму во тој период, во истата таа влада, од која добива земјиште и концесија, е советник за енергетика на неговиот шеф и ментор, тогаш премиер Никола Груевски. Затоа и меѓу своите од ВМРО-ДПМНЕ го добил и надимакот Хидро Мицко. Во време на светска економска и енергетска криза, но и години претходно, Мицковски го полнел џебот продавајќи електрична енергија од своите хидроцентрали. Ако е загрижен за струјата и стандардот на граѓаните, Мицковски ќе ја отстапи бесплатно струјата од своите хидроцентрали за граѓаните. Ви благодарам, повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.